Јас би сакал да прашам, еве, како јас пратеник во собранието, кој што се декларира како левичар, етнички турчин, и како бев јас претставен во таа Македонија во мало, затоа што мислам дека е исклучително комплексно Македонија да замислувате како дел од проценти на етнички заедници, особено за теми кои што не се многу поврзани со етничката припадност, како што е безбедноста на Република Македонија и евроинтеграциите. И од друга страна би сакал да дадете на оние, се, ако добро разбрав, ова се резултати кои што се произлезени од некаква си јавна анкета, што ја викате. Значи, профилот на учесниците кои што биле дел од таа јавна анкета, од кои што потоа се рефлектираат овие резултати. Прашувам ова затоа што мислам вака, според резултативе, тоа е доказ дека вие како невладина организација сепак не сте објективни, туку сте едноставно пропагатори на одредена политика, а тоа е интеграцијата во НАТО и Европската Унија, некритички, и не ги споменувате штетите кои Република Македонија и нејзиното население ги трпи. И од тука сметам дека анкетата е нерепрезентативна, туку има цел да направи пропаганда, односно не да измери мислење, туку да влијае на мислењето, да оформи мислење. И тоа се гледа и по резултатите, дека после дебатата позитивните гледишта кон однос на политиките на овие две меѓународни институции се во пораст, а тоа се гледа и од вашиот вординг, каде што користите агресија, а не, на пример, неутрален термин као конфликт во Украина. Благодарам.